Вториот снежен бран најмногу снег донесе во Беровскиот регион. Техничкиот раководител на Македонија Пат Кире Коце вели дека утринава во Малешевскиот регион имаат нова снежна покривка од 15 сантиметри. Забележува дека и покрај снежните врнежи во Источна Македонија, од утринава се исчистени сите магистрални и регионални патни правци. Сега за сега немаме никаква забрана за сообраќај. Значи, од тие причини може да се каже дека се проодни во зимски амбиент патиштата. Значи, да обавезно да си носат учесниците во сообраќајот со зимска опрема, да не тргнуваат на пат. Коцев додава дека регионалниот патен правец до планината Плачковица е исчистен, но за локалните патни правци до неколку села тие не се задолжени за чистење. Забележува дека жителите на плачковичките села за чистење до нивните села треба да се обратат до општините. Потенцирам, луѓето се јавуваат за поедини села да се исчисти, неупатени се, не знаат дека ние ги одржуваме само регионалните и магистралните патишта, додека за локалните патишта да се обратат во општините. Екипите на јавното претпријатие Македонија Пат постојано го чистат и патот до ски центарот Пониква. Тој патен правец е еден од најодржуваните и најчист пат, иако нонстоп врне на еден начин, али прооден е за сообраќај. Регионалната подружница на Македонија Пат има абразивен материјал, но од утре пристигнуваат нови количини на ризла по пунктовите во Источна Македонија, а сол за патиштата се очекува да пристигне деновиве.